Гладна ли е вашата душа за Исус? Да? Дали сакаме да влеземе во Царството Божјо? Дали копнееме за тоа? За да влеземе во Царството Божјо, потребно е пред се да го примиме царот на царството. А кој е тој? Исус Христос. Тоа може да се случи откако ќе разбереме што Исус направи за секој еден од нас. Откако ќе разбереме каква е неговата жртва што ја направи тој на крстот. Откога ќе разбереме и поверуваме во тоа што Исус го направи. Треба да знаеме, ако заради бунтот, ако заради гревот на Адам, целото човештво заслужи осуда со смртна казна, тогаш преку праведноста на Христос, целото човештво прима праведност и живот. Затоа да прочитаме од Евреите, 9 глава, од 19 до 22 стих. Вели, откако Мојсей им ги принесе на луѓето сите Божји закони, зеде крв од бикови и јарци, ја помеша со вода, па ги попрска книгата на Божите закони сите луѓе, употребувајќи гранче од исоп и црвена волна. Потоа им рече, оваа крв го потврдува заветот што Бог го склучи со вас. Потоа Мојсей ги попрска со крв и светилиштето и сите предмети што се употребуваа за богослужба. Всушност, според Мојсеевиот закон, се исчистува преку попрскување со крв и без пролевање на крв нема простување на гревовите. Амин. Значи, во Стариот Завет, крвта од животните се пролеваше за гревовите на луѓето. Така? Зошто? Бидејќи нема простување за гревовите, бидејќи без да се пролее крв на животно, нема простување на гревот. Знаете дека Бог е совршен, дека Бог е свет и дека Бог е праведен. Бог не го толерира гревот. И затоа беше потребно да се даде плата за тој грев, а тоа е да се жртвува животно. Причините поради кои што најчесто се давало жртва на Бога е откуп на гревот со цел простување на гревовите и помирување со Бог. Смртта на животното служела како замена за смртта на грешникот и простување на гревот. Карактеристично е што во сите случаи животните кои што се жртвувале треба да бидат совршени во смисла без недостаток, без мана или нешто да им недостига. Лицето кое што жртвувало животно морало да се идентификува со жртвата која што ја земал и при тоа и нанесува смрт. Кога ова се вршело со вера, животинската жртва обезбедувала привремено покривање на гревовите. Зошто крвта на животните не беше доволна за Бога? Бидејќи крвта на животното кое што се жртвувало за гревовите било само привремено очистување и привремено покривање и простување на гревот. Затоа постојано било потребно да се жртвува животно, постојано, но срцето на луѓето не се променувало. Луѓето не се одрекувале од својата грешна природа која што се манифестирала со бунтовништво кон Бога и со гревови. Но кога ги следиме овие работи од Стариот Завет, ќе забележиме дека жртвувањето на животни беше всушност најава, предслика за совршената и целосната жртва на Исус Христос, која што тој ја даде, односно самиот себе си. Јован Крстител кога го здогледува Исус, што вели? Еве го Божјото пасхалното јагне кое што ги зема гревовите на светот врз себе си. Имено Исус дојде како совршена жртва за нашите гревови да бидат отплатени. Стариот Завет знаеме дека застари и според Божјиот стандард, според Божјиот закон, сите луѓе сгрешија, а секој што греши, тоа значи смрт. Покрај физичката смрт постои вечна смрт, која што е предвидена, Бог ја предвидел за ѓаволот и демоните. Но во таа вечна смрт ќе влезат и оние луѓе кои што се робови на гревот и кои што живеат спротивно од Божјата волја, односно кои што не се под Божјиот авторитет и управување. Бидејќи Бог ги створи луѓето од љубов, како што разбираме, бидејќи Бог е љубов и го створи човекот
по свој образ го створи од љубов, човекот е дело на љубов. Бог, и покрај тоа што луѓето сгрешија, Бог не сакаше тие да загинат во вечна смрт. Токму и затоа разбираме дека смртта и жртвувањето на животно не беше доволно, не можеше да отвори и да даде вечен живот. Дали разбирате? Бог обезбеди совршен начин да сме спасени, да бидеме ослободени од вината и од смртта. Во 1 Јованово, 4 глава, 9 и 10 стих вели: Бог ја докажа својата голема љубов спрема нас, испраќајќи го на овој свет својот единствен син, за ние да добиеме вечен живот преку него. Тоа е вистинска љубов. Не дека ние го сакавме Бога, туку Бог нас не сакаше и го даде својот син како помирителна жртва за нашите гревови. Исус немаше грев. Тој е совршен. Исус ги исполни пророците и законот. Само Исус можеше да ги исполни законите кои што се возвишени Божји стандарди. Во Исус немаше грев. Беше невин. Него лажно го обвинија и на смрт го осудија. Но Исус ја прифати таа казна. Таа казна што тој не ја заслужи. За кого? Заради нас. За да се принесе себе си како жртва за нашите гревови. Она што сакам посебно да го истакнам, бидејќи христијаните забораваат колку се скапо купени, отплатени, Исусовата смрт на крстот беше наплата за нашиот грев. Кажете го уште еднаш. Исусовата смрт на крстот беше наплата за мојот грев. Смртта на Исус на крстот овозможи размена. Тој го даде својот живот за ние да живееме. Тој ги зеде нашите болести за ние преку неговите рани да сме исцелени. Исус доброволно го даде својот живот за да го помири човештвото со Бога и да не принесе оправдани пред Бога, пред Таткото Небесен, преку неговата света крв која што ја пролеа за сите нас. Амин. Зборот откупи значи да се исплати. Да се исплати одреден долг. Кога Христос умре за нашите гревови, тој ја плати цената за нашите гревови, како читаме во 1 Петрово послание, 1 глава, 18 и 19 стих, вели: Вие знаете каква цена беше платена за да бидете откупени од безвредниот начин на живење што го имавте наследен од вашите татковци. Знаете дека не бевте откупени со сребреници и златници кои се потрошни нешта, туку со скапоцената крв на Христос, безгрешното совршено Божјо јагне. Амин. Безгрешното совршено Божјо јагне умре на крстот за сите нас. Во Библијата исто така е пишано дека секој што го крши Божјиот закон се здобива со казна смрт. Но што значи тоа? Тоа значи да си проколнат. Исус го зеде проклетството од нас. Во Галатјаните, 3 глава 13 стих, вели: Христос не ослободи од проклетството на законот, така што наместо ние, тој ги поднесе последиците на проклетството. Во Светото писмо е запишано: проклет е секој што виси на дрво. Што значи ова што од сега го зборуваме? Новиот Завет користи два термина што во целост го објаснуваат значењето на зборот откуп. Знаете дека Новиот Завет е напишан на грчки. Зборовите кои што се во оваа насока употребени се агоразо и лутро. Значи агоразо и лутро. Зборот агоразо заедно со неговата варијација екс агоразо го имаат значењето да се купи роб и да се одведе дома. Овој термин го објаснува нашиот откуп од робството на светот преку Христос. Цената што ја плати Христос со неговата крв беше доволна да се откупи секој роб на пазарот. Неговата отплата исто така значи дека никогаш повеќе не би можело да бидеме продадени. Дали разбирате? Комплетно исплатување од купување. Сите ние бевме робови на гревот. И ако му дозволиме на Исус тој да управува со нас, тој да биде наш господар,
тогаш никогаш повеќе нема да бидеме продадени, бидејќи тој е нашиот Господар. Исус обезбеди слобода од гревот. Тоа го прочитавме и ви го спомнав во зборот лутро. Лутро значи да се купи и да се даде слобода. Кога Исус не откупи од пазарот на светот, тој не само што ни ја даде слободата, туку и не направи и дел од неговото семејство. Оние кои што поверуваа во Исусовата жртва, тој им даде власт да станат Божји деца и да се дел од неговото семејство во вечноста. Значи, агоразо и ексагоразо и лутро. Исус се жртвуваше себе си за нашите гревови и обезбеди простување на нашиот грев, кое што животинската жртва што ја споменавме нели во Стариот Завет, можеше само тоа да го најави или да го илустрира. Исус умре на нашето место, местото на грешниците. Зошто? За да преку неговата крв да ги отстрани, вечно да ги отстрани гревовите на сите кои што веруваат во него, односно ја прифаќаат неговата жртва како што Бог Таткото ја прифати. И токму тука ќе прочитаме еден стих од Евреите 9 глава, 12 до 15. Вели, Христос принесе крв во најсветото место еднаш за секогаш. Но не крв од јарци и јунци, туку ја принесе собствената крв и на тој начин за секогаш го обезбеди нашето спасение. Амин. Ако според строгиот религиозен систем луѓето телесно се исчистуваа, попрскувајќи се со крв на јарци и бикови со пепел од јуници, колку повеќе тогаш може да постигне крвта на Христос. Преку вечниот дух, тој се принесе себе си како совршена жртва пред Бог. Неговата крв ја исчистува нашата совест од дела што водат во смрт, за да му служиме на живиот Бог. Христос умре за да ги ослободи од казната оние што сгрешија и го прекршија Стариот Завет. Така тој стана посредник меѓу Бог и луѓето на еден нов завет, преку кој сите што се повикани од Бог ќе го примат вечното наследство што Бог им го вети. Амин. Откупот, правилно разбран, значи дека Исус Христос го откупи човештвото од пазарот на робството во светот. Цената што ја плати беше пролевањето на неговата света и скапоцена крв. Кога Исус не откупи, тој ни ја даде нашата слобода и повеќе не можеме повторно да бидеме продадени, бидејќи тој е наш Господар. Со откупот што Исус го направи, ние станавме дел од неговото семејство и учесници во неговата праведност и како негово наследство. Во Римјаните во 6 глава читаме во 23 стих дека смртта, зашто смртта е плата за грев, но благодатниот Божји дар е вечен живот во Христа Исуса, нашиот Господ. Значи, вечниот живот е подарок од Господ. Дали со добри дела можеме да примиме оправдување за нашите гревови да наследиме вечен живот? Не можеме. Зошто не можеме? Заради тоа што, како што прочитавме, сите ние сгрешивме. Никој не може со добри дела да се оправда пред Бога. Туку со верата во Исуса Христа. Значи, Бог не сака на наш начин да му се правдаме. Луѓето се научени дека треба љубовта да ја заслужат. И затоа во меѓучовечките релации луѓето прават се нешто да се допаднат на другите или да ја докажуваат постојано својата љубов. Дали разбирате? Било тоа да е внимание, почит, едно друго и така натаму. Божјата љубов не можеме ниту да ја купиме, ниту да ја заслужиме. Бог нас не возлюби. Тоа е негова милост. Дали разбирате? Ние не треба да ја заслужиме Божјата љубов. Бог веќе ја даде. И преку таа љубов излеа на сожртвувањето на совршената жртва Исус, кој што го плати нашиот долг и грев, ние имаме пристап при Бога и влез во Божјото царство. Затоа, кога веруваме во Исус, ние стануваме Божји деца, помилувани, водени од неговата љубов. И кога веќе сме возлюбени деца,
важно е да разбереме дека наша должност е да ги љубиме и другите. Да им покажеме на оние што не знаат дека Бог ги сака, како што и нас не сака. И дека таа љубов не е само емоција, туку е манифестација која што се пројави со жртвата што Исус ја изврши на крстот. Без да се спознае жртвата на Исус, не може човек да осознае колку е голема, совршена и неопходна Божјата љубов. Човек не знае за Божјата љубов ако го нема Исус. И ова не е религија. Ова е вистина, која што ако ја примениме во нашиот живот, кон сите останати, ќе видат и останатите дека сме слободни. Знаете, кога се љубиме еден со друг, некогаш се гушиме. Некогаш многу повеќе се ограничуваме и се стегаме. Си создаваме очекувања. Јас ти давам љубов, ти да ми дадеш љубов. Јас ти направи вакво добро, ти друго добро. Дали разбирате? Но во односот со Бог, само треба да се препуштиме и да дозволиме Неговата љубов да ја примиме во нашето срце и да се излева од нас кон сите околу нас. Во Ефесијани 2 глава 8 и 9 стих вели: зашто по благодат сте спасени преку верата, и тоа не е од вас самите. Тоа е Божји дар, не од делата, за да не се фали некој. Значи, по благодата, по милоста Божја што не ја заслужуваме, ние сме спасени. Како го примаме тој дар? Преку верата, а не преку делата. Како да се спасиме? Што е потребно да се спасиме? Како да влеземе во Божјото царство и да го видиме Божјото царство? Никодим беше еден од вероучителите во храмот и ноќта му пристапи на Исус. И го праша, нели? Но, тоа го читаме во Јован 3 глава 3 стих, но Исус тука му одговори, вели, најсериозно ти велам, ако човек наново не се роди, не може да го види Божјото царство. За Господ наново да не роди, најпрво е потребно да умреме. Како тоа да умреме? Да станеме мртви за своите гревови. Како тоа? Светото писмо вели дека ние сме грешни. Ние тоа треба да го прифатиме како факт. А не да велам, јас сум малку грешен, има повеќе грешни од мене и слично. Светото писмо вели дека сите сгрешија. И јас се согласувам со тоа и велам, Боже, и јас грешив. Се согласувам со Тебе дека јас сум грешник и заслужувам смрт. Ги признавам моите гревови пред Тебе и ги кажувам кои се тие гревови. Абортус, лага, суета, крадење и така натаму. Погрешни мотиви во срцето. Потоа се покајувам. Да се покајам. Покајте се, вели Исус, зашто се приближи Царството Божјо. Не можеме да влеземе во Царството Божјо со непокајани гревови. Бог е совршен во Неговото присуство. Не можеме со грев. Се каеме, жалиме за гревот. И тоа значи, штом се покаеме, дека нашите грешни патишта остануваат позади нас, дека тргнуваме по Божиот пат, дека гревовите повеќе нема да ги вршиме. Како израз на љубовта дека сме ја примиле од Бога, треба да простиме. Зашто пишено е во Светото писмо: простете за и вам да ви биде простено. Во 1 Јованово послание, 1 глава 9 стих вели: но ако му ги признаваме своите гревови на Бог, тој е правичен и ќе си го одржи ветувањето, ќе ни ги прости гревовите и ќе не исчисти од сета неправедност. Дали сме спремни за тоа? Дали сме спремни да ги признаеме нашите гревови? Да се покаеме и да не ги вршиме повеќе, да дозволиме Бог да ни даде сила за да не грешиме, да ни даде сила за да не усовршува и да не употреби за Негови цели, за воспоставување на Неговото царство на земјата, во име на Господ Исус Христос. Подготвени ли сме? Сакаме ли да живееме за Бог, а не за себе? Кој сее во тело, жнее погибел, а кој сее во духот, жнее вечен живот. Ние сме повикани да посееме од Божјото Слово кое што дава живот. Тоа Божјо Слово потребно да го посееме во нашите срца и ни дава живот.
Што е потребно за да бидеме спасени? Како да бидеме спасени? Во Римјаните 10 глава, во 9 и 10 стих читаме: Ако со својата уста го признаваш Исус за Господ, и ако во своето срце веруваш дека Бог го воскресна од мртвите, ќе бидеш спасен. Ако длабоко во себе имаш таква вера, Бог ќе те смета за праведен. Ако со својата уста ја исповедаш оваа вера, ќе бидеш спасен. Тука не постои стара вера, нова вера. Не постои староверци, нововерци. Не постои православие, католицизам, протестант. Ако си во оваа црква ќе се спасиш, ако си овде ќе се спасиш, ако правиш. Не. По благодат сме спасени преку верата во Исуса Христа, а не преку делата. А овдека читаме дека ако со нашата уста го признаеме Исус за наш Господ и Спасител, и ако во срцето поверуваме дека Бог го воскресна од мртвите на третиот ден, ќе бидеме спасени. Ако ја имаме оваа вера, Бог ќе не смета за праведен. Ако со устата ја признаваме, ја објавуваме оваа вера, тогаш ќе бидеме спасени. Дали веруваме во тоа што Исус го изврши на крстот за нас? Дали веруваш дека ти си скапо платен преку Исус Христос, пролевањето на Неговата крв, жртвувањето на Неговиот живот? Дали го веруваш тоа? Дали веруваш дека дури и да беше само ти на оваа земја, Исус пак ќе дојдеш за да го даде својот живот за ти да не умреш? Дали го веруваш тоа? Дали сте спремни да се помолиме на Бога и тие кои што сте за прв пат денес овде, да го примите спасението? Дали сте подготвени? Јас ќе ве водам во една кратка молитва, вие можете да ја повторите во себе. Но кога ќе поверувате во Исус, тоа значи дека станувате Божји деца. Тоа значи дека повеќе не припаѓате на себе си, туку веќе Господар на вашиот живот, на вашата судбина кој е? Господе, ти кој што си творец на се, ти кој што си креатор на се што диша и трепери, ти кој што си апсолутен авторитет, Господе, признавам како што е пишано во Светото Писмо, дека сите сгрешија, и јас грешив. Грешен сум, Господи, и заради гревот мој заслужив смрт. Во овој миг се кајам за секој грев. За секој грев што го сторив, свесно и несвесно, со збор, помисла или дело. Господи, ги признавам моите гревови, кои што ги вршев под влијание на други луѓе, но и под влијание на моето суетно срце. Мразев, мислев на себе си, се водев по своите стандарди, мислев дека се знам, го одобрував гревот и вршев грев. Не помагав на луѓето, не ги сакав, не бев искрен. Господи, жал ми е, се кајам од дното на срцето. Се кајам за секој мој грев. Покајте се вистински. Дај ми сила, Господи, да не грешам повеќе. Се кајам од дното на срцето, Боже, што одев против Твојата волја. Денес слушнав за Твојата совршена љубов излеана преку Исус. Верувам дека Исус на крстот, кога кажа прости им, Оче, не знаат што прават. Верувам дека Исус ми обезбеди прошка за моите гревови. И со љубовта во Исус, во овој миг, простувам на моите непријатели, на сите што ми сгрешија, што ме оставија сам, кога ми беа најпотребни. Им простувам. Нека се благословени, Господи. Дај им, објави им се, да те разберат, слушнат, видат, да бидат дел од ова семејство во кое што ти ме повикуваш. Им простувам на сите и си простувам на себе.
Сега гласно ја објавувам мојата вера. Верувам дека Исус Христос е Божиот Син, кој што дојде на земјата, помазан од Светиот Дух, и на крстот беше распнат заради моите гревови и беззаконија. Верувам дека Исус на себе ги зеде сите мои болести и слабости. Со неговите рани ние се исцеливме. Верувам дека Исус ја пролеа неговата совршена скапоцена крв, со која што ме изми од гревот, од вината и страдањето, и ме направи чист и осветен, како никогаш да не сум грешал. Верувам дека Исус ми ги прости гревовите на крстот и умре, беше погребан, а на третиот ден воскресна. Исусе Христе, Сине Божји, Ти си мој Господ и Спасител. Твоето име сега го издигнувам и Те молам, напиши ми го името во книгата на животот. Јас верувам во Тебе и Те љубам и се радувам што ми обезбеди спасение и вечен живот, подарок од Тебе. Ти благодарам, Господи Исусе Христе, и сега Те поканувам. Покани го вистински. Сега Те поканувам. Дојди, Исусе Христе. Дојди во мојот живот. Застани на тронот на мојот живот. Ти живеј во мене. Ти владеј со мене. Управувај над мене. Мојата душа, мојот дух и тело, мојот живот, се оставам во Твоите раце, Господи Исусе Христе. Нека е вечна Твојата слава. Во сите векови векови. Амин. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Има мир, има леснотија во срцето, има радост, има солза. Плачете и радувајте се, зашто Бог не посини и ни обезбеди место во Неговото Царство Небесно. И тоа е по Негова милост. Исус рече, кој верува во мене нема да умре, туку ќе живее вечен живот. А оној што умрел и верува во мене ќе воскресне и ќе живее вечен живот. Драги мои, вие сега го примате Исус, Господ и Спасител. Вие го отворивте срцето за Исус. Дали знаете? Дека тоа значи дека сега Исус ќе се изразува низ вас, очите на смевката, изразот. Дозволете. Не размислувајте што луѓето ќе помислат за вас. Не размислувајте луѓето да не помислат дека се правите посебни. Размислувајте како да угодите на Бог. Бог не повикува да сме Негови представници. Ние не заслуживме. Но Исус тоа го обезбеди. Зарем да се правам грозен кога убавината Божја зрачи низ мене? Не, нели? Зарем да се угнетуваш кога Бог ти дал срце полно со љубов? Зарем да се пазиш да љубиш, бидејќи луѓето ќе ти се смеат или бидејќи луѓето нема да ти возвратат на таа љубов? Не. Љуби и простувај. И чекори напред по Исус. По љубовта ќе познаат дека сме Негови ученици. Амин. Слава на Бога. Слава на Исус. Достоен си, Господе Боже наш, да чест и слава. Ракоплескаме и Те славиме. Тебе Те славиме, Господе, и секое срце извикува Алелуја! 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 Слава Ти, Исусе! Слава Ти, Господе! Алелуја! Алелуја! Слава Ти, Исусе! Слава Ти, Господе! Алелуја! Алелуја! Слава Ти, Господи Исусе Христе!
Isus reče kada što se dvajica i trojica tamo sum i jas. Неговото присуство е тука. Јас не сум Исус, но Исус е во мене. Вие не сте Исус, но Исус е сега во вас. Нека љубовта Исусова се сподели меѓу сите нас, како одлика дека навистина престојува во нас. Да се прегрнеме и да се бакнеме со свет цели во името на Исус.